потекнуваме од, нели, земја кај што нема патека, одиме на светско првенство. Така е. И најнова епизода на Return Time. Наш денешен гостин, Христијан Бузалковски, нашиот моторейсер и европски шампион. Лајк и сабскрајб. А кај сега најде да се Немаме време, ајде, качувај се. А ти имаш ли возачка за Не. Како? Абе, седи, ајде, што има врска? Чекај, како се такмичиш? Со лиценца. Абе, каква лиценца? Ајде, срам те било, без возачка дозвола возиш. Абе, медал имам од светско, И што ако имаш медал? Абе, чекај, застани, Абе, кај да те чекам, бе, да застанам без. Застани. Ама не оди по мене, што? Абе, види го од светско, Абе, прекини, бе, без возачка возиш, бе. Абе, дојди. Дете, 28 години имаш, срам те било. 29 ќе пунам. Па 29 имаш и немаш возачка. Срам да ти е. Застани, да видиш дека не е праена ЦНЦ дома. Па ајде, неќам да те слушам. Како се викаш? Христијан. Дали кога возиш со 250, мјау, викаш? Понекогаш. Омилена стаза за моторейс? Панонија Ринг. Омилен професор? Анета Стефановска. Доколку Скопје би носело име на MotoGP тркач, кој би било тоа? Христијан Бузалковски. Колку пати си бил до сега европски шампион? Три пати и сум европски медалист на FIM Europe Superstock Cup еднаш. Уште колку пати планираш да бидеш? Ќе видиме, не знам. Доколку не би се бавел со ова, што би била твоја професија? Би се тркал со коли. Едно интимно прашање, имаш возачка? Не. А како бе, брат, се тркаш? Со тркачка лиценца. Каде се гледаш за 5 години од сега? Тука пак као снимам интервју. Која ти е неостварена желба? Па, неостварена желба ми беше да настапам на World Endurance Championship, така да сега го освоив и тоа, да освојам подиум на светско. Браво. Ако во првата рака имам еден компир, у десната имам шака сено, колку е далеку од тука до Пробиштип? 3 литра гориво. Која е твојата следна трка? Сега одиме во Хрватска, каде што започнува првата трка од Европскиот шампионат на кружни патеки. Се надам добро си помина. Супер. Да си жив и здрав. И ти исто. Христијан, Return Time, се гледаме наредна епизода. Чао.